Како резултат на успешно подготвената апликација од страна на општина Кочани во рамките на Еразмус Плус програмата на Европската комисија, Националната агенција за европски образовни програми и мобилност го одобри проектот „Растеме заедно со екоресурси“. Во рамките на проектот, покрај општина Кочани, како водечки партнер ќе учествуваат Основното училиште „Раде Кратовче“ и Здружението за поддршка на економскиот развој, локална акциона група од Кочани, како партнери од Република Македонија, и партнерите од Република Бугарија, општина Пазарџик, Основното училиште „Свети Климент Охридски“. Целта на проектот е со помош на современи и иновативни методи на ИКТ настава, учениците во основните училишта во Кочани, Република Македонија, и Пазарџик, Република Бугарија, подобро да се запознаат со искористувањето на обновливите извори на енергија, енергетска ефикасност, заштита на животната средина и нивното значење. Целта на проектот е воспоставување на подобри врски и партнерства со Република Бугарија. Од она што треба да се сработи, досега е организирана средба и спроведена на 15 септември, значи, на која што беше потпишан договор. На средбата учествуваа носителите на проектот заедно со директорот на училиштето, а следните чекори се средба која што ќе се одржи на 27 и 28 истиов месец, значи, недела и понеделник, на која што средба, значи, ќе се запознаат подобро сите членови на тимовите, како со проектот, така и со идните чекори. Самото име на проектот, „Растеме со природни ресурси“, укажува на тоа дека целиот проект се однесува на здрава околина, на здрав начин на живеење, и по повод, значи, истиот проект ќе се изработи прирачник кој што ќе земе удел во секоја област од живеењето. За таа цел, наставниците од Основното училиште „Раде Кратовче“ од Кочани и Основното училиште „Свети Климент Охридски“ од Пазарџик, во рамките на проектот ќе бидат обучувани како во склоп на секојдневната настава по својот наставен предмет да ги запознаат учениците со искористувањето на обновливите извори на енергија, енергетска ефикасност и заштитата на животната средина, со примена на отворени едукациски ресурси, алатки, како што се Веб 2.0 алатките, Едмодо и други. Обучените наставници своето знаење треба да го пренесат на останатите наставници во училиштето и да го презентираат на завршните настани пред наставниците од останатите основни училишта во градовите Кочани и Пазарџик. Со проектот ќе бидат изработени и соодветни наставни помагала во вид на прирачници за начините и методите на искористување на споменатите алатки. Како дел од проектот, општините Кочани и Пазарџик ќе изработат стратегија за развој на соработката во образованието помеѓу училиштата од Кочани и Пазарџик. Вкупниот буџет на проектот изнесува 96.530 евра. Проектот се планира да заврши до септември 2017 година.